вечер. Добро дојдовте во најновото издание од играта на среќа Лото 7 на Државна лотарија. Нова шанса за вас да станете добитник на нашата седумка, која вечерва, драги мои, изнесува над 49 милиони денари, а тоа претворено во евра е над 796.000 евра. Пуштам среќа директно од нашето среќно студио од Канал 5 телевизија. Земете ги своите среќни пенкала за заокружување, а пред да го означиме и официјално почетокот на вечерашното извлекување, да упатам поздрав до овие три прекрасни дами кои што ми прават друштво. Добро вечер. Како сте вечерва? Дали е се во најдобар ред, госпоѓа Билјана? Да, се е во најдобар ред и оваа вечер, Маријана. Може да го започнеме вечерашното 96-то коло и да посакаме многу среќа на сите играчи на Лото и на Џокер. Така, ви благодарам многу. Го имаме зеленото светло од нашата комисија, така што можеме да започнеме веднаш по краткиот џингл. Но најпрво да видиме колку изнесува уплатата и фондот на добивки. Вкупната уплата за вечерашното 96-то коло е 5.505.840 денари. Има одиграно 183.528 Лото 7 комбинации. Фондот на добивки е 2.752.920 денари и фондот за седумка, како што кажав и на самата најава, над 49 милиони денари, односно е поточно над 49.300.000 денари. Можеме да стартуваме. Топчињата нека паднат токму сега. Лото играчи, ви посакувам среќа. Играме за убедливо најголемата премија во Македонија. Рекордна седумка. Никогаш не била волкава седумката. Го имаме првиот број, тоа е бројот 11. Заокружете го бројот 11. Над 49 милиони денари изнесува нашата премија. Следниот извлечен број, драги лото пријатели, е бројот 37. Го извлековме бројот 37. 11 па 37. На ред е третиот број. Третиот извлечен број е бројот 26. Го извлековме бројот 26. 11, 37, 26. Одиме понатаму. Четвртиот број е бројот 35. Го извлековме бројот 35. Веќе имаме добивки со четири погодоци. 300 денари изнесува оваа добивка. Но ако го извлечеме црвеното топче, тогаш би имале дупли суми. Го имаме и следниот број, тоа е бројот 21. Заокружете го бројот 21. Веќе имаме неколку добивки со пет погодоци, како што гледате, голем број на четворки. Шестиот извлечен број за ова коло е бројот 18. Го извлековме бројот 18. Многу добивки со пет и со четири погодоци. Немаме сѐ уште добивка со шест погодоци. Нам ни остана уште само еден број до крајот. Ајде, играме за шестка, со оглед на тоа што ја пропуштаме можноста за седумка. Ова е последниот број, тоа е бројот 15. Заокружете го бројот 15 и да видиме што ни носи овој број. Две шестки и многу добивки со пет и со четири погодоци. Ова се среќните броеви: 11, 37, 26, 35, 21, 18 и бројот 15. Добитната комбинација за вечерашното коло гласи вака: 11, 15, 18, 21, 26, 35 и бројот 37. И можеме веднаш да го погледнеме неофицијалниот извештај, а извештајот за вечерашното коло ни покажува дека Имаме две шески со вредност од 327.843 денари. Со пет погодоци имаме 81 добивка со вредност од 5397 денари и со четири погодоци имаме 1891 добивка со вредност од 300 денари. А во следното коло нашата седумка ќе изнесува над 50 милиони денари. Вау, како тоа звучи. Честитки уште еднаш до сите оние кои што си освоија добивка вечерва, две шески, многу добивки со пет и со четири погодоци. На останатите кои немаа многу среќа, им посакувам во некое наше следно коло. Е, сега знаете дека во четвртокот заврши оној голем мега концерт кој што се случи во спортскиот центар Јане Сандански. Мега концерт под името 99 Mega Stars, каде што уживавме во музиката од 90-тите години од минатиот век, заедно со голем број на наши естрадни имиња. Ги извлековме и наградите од наградната игра „Биди ин, регистрирај се на Мега Уин“. Го прославивме 15-тиот роден ден на Државна лотарија. Го представивме новото лого на Државна лотарија со симбол калинка и со новиот слоган, а тоа дека е „Среќата е насекаде“. И навистина е тоа така, среќата е насекаде. Верувајте во среќата, драги мои, бидете постојано во игра, затоа што не се знае кога ќе биде вашиот среќен ден. Е, сега, доколку сте се вклучиле и вие во оваа наградна игра со самата регистрација на megawin.mk, а не сте го следеле настанот, тогаш можете да се информирате во однос на сите оние имиња, среќни добитници, кои што си освоија навистина фантастични награди на нашата веб страна loto.mk или пак на социјалните мрежи на Државна лотарија. Таму го има списокот со сите среќни добитници. А доделивме екстра награди, доделивме автомобил БМВ. Е, сега, кога сме кај автомобилите, не заборавајте дека нашиот најнов инстант лоз, поточно еден од поновите инстант лозови, 7 по 7, ви нуди шанса да станете добитник на Hyundai Tucson или пак Hyundai Bayon. А нашиот лоз Доме сладок доме, серија 2, ви овозможува да си освоите стан во Скопје. Па ајде да ве потсетиме со следниот прилог токму на овој инстант лоз. Доме сладок доме, серија 2. На барање на играчите, Државна лотарија го представува новиот инстант лоз Доме сладок доме со понуда на пет стана во Скопје. Влези во игра и отклучи го твојот сладок дом. Влези во игра и отклучи го твојот сладок дом. Доме сладок доме, серија 2, побарајте го овој инстант лоз во најблиското продажно место со кое што соработува Државна лотарија и станете добитник на стан во Скопје. Во прашање се пет стана и сите пет стана се во општина Аеродром. Инаку, таа улица е позната како Последна седмица. Така што не знам, еве вака јас да пуштам среќа од ова наше среќно студио и да посакам многумина од вас кои што вечерва не следат, да си станат добитници на некоја фантастична премија токму од овој инстант лоз Доме сладок доме. Е, сега, можеме да продолжиме со нашата втора игра Џокер. Сѐ е подготвено за Џокерот, како и секогаш, така и вечерва. Можеме да го погледнеме оној краток џингл како најава за сето она што ќе следува. А следува Џокер. Ајде да се информираме за уплатата и фондот на добивки. Вкупната уплата за вечерашното 96-то коло е 645.930 денари. Фондот на добивки е 322.965 денари и вечерва премијата на Џокерот изнесува 1 милион денари, сума гарантирана од Државна лотарија. Ајде, топчињата нека паднат токму сега. Џокер, пријатели, ви посакувам многу среќа. Го имаме и првиот број, тоа е бројот 3. Продолжуваме со бројот 8. Па запишете го бројот 6. Следниот број е бројот 9. Тоа е четвртиот џокер број. Претпоследниот број е бројот 3. И последниот број на џокерот е бројот 7. 386937. 386937. Вака гласи вечерашната џокер комбинација. Доколку ни е подготвен и неофицијалниот извештај, можеме да се информираме како тука стоиме со среќата, а извештајот ни покажува што? Дека имаме една петка вредна 42.687 денари. Честитки до овој среќен добитник. Со четири погодоци имаме две добивки со вредност од 21.344 денари. Со три погодоци имаме 48 добивки со вредност од 889 денари. Со два погодока имаме 401 добивка со вредност од 106 денари и со еден погодок имаме 3651 добивка со утешна вредност од 30 денари. Честитки уште еднаш до сите оние кои што си освоија добивка вечерва, на останатите ќе им посакам повеќе среќа во некое наше следно коло. И пред самиот крај да ве потсетиме дека утре во 21 часот ве очекува новата емисија од Седмо небо на Државна лотарија, каде што ќе се дружиме со Гоца Тржан, нејзиниот сопруг Раша Новаковиќ и со нашиот пејач Огнен Здравковски. Така што ве поканувам утре да бидете на Канал 5 телевизија, се разбира, во 21 часот, а можеме да го погледнеме и форшпанот како најава за сето она што можете да го гледате утре. Во недела, во Седмо небо, се дружиме со Гоца Тржан, нејзиниот сопруг Раша Новаковиќ. Ако бирам измеѓу контрола и слободе, мислим да е тоа една исконтролисана слобода. И Огнен Здравковски. Чест ми е што имав прилика да пеам со Гоца. Дојди со нас, заиграј, сјајно блесни, посакај, на седмо небо полетај. Гледајте не. Седмо небо. 21 часот. Канал 5 телевизија. Така, се гледаме утре во 21 часот на Канал 5, а вие не заборавајте да се вклучите во играта Лото 7, да ги уплатите своите седум среќни броеви, затоа што премијата се зголемува од коло во коло. Довидување од мене.